По прегледот на сервисните информации и најновите вести, почитувани гледачи, веќе најавив дека денеска ќе зборуваме за човечкиот живот, неговата цена или бесценетоста и како да спасуваме човечки животи. Пред да ја најавам јас денешната гостинка која доаѓа од општинската организација на Црвениот крст од Карпош, Скопската општина Карпош, а во пресрет на утрешниот ден 17 март, меѓународниот ден на карводарителството и денот на формирање на Црвениот крст на Македонија. Предходно ќе го вклучам мојот колега Огнен Јаневски, тој веќе се наоѓа на клиниката за трансфузионна медицина во Скопје. Тој е редовен карводарител, почитувани наши, и овој пат во пресрет на 17 март ќе дарува крв, и со најновите информации особено за тоа како луѓето да бидат хумани, да даруваат крв во време на пандемија, ќе ни објасни Огнен. Се надевам дека со него треба да биде и доктор Радица Грубович, Растворцева, таа е раководител на Институтот за трансфузиона медицина во Скопје. Добро, значи ова е почетокот на процедурата. Влегуваме во делот за трансфузиологија, за крводарување. Добро утро. Добро утро. По протоколи, по процедура. Добар, супер. Добро е? Да, поведете. Добро, ова ни е првиот дел за пополнување на прашалник. Јас веќе, за да времето го искористиме како што треба, го пополнив. Значи, на прашалникот имате за дарителот за крв, согласно за дарување крв, разни прашања кои ги одговарате, кои што се однесуваат на вашата состојба, на некое минато и слично. И за да не губиме многу време, одиме со пополнување целосно. Датумот денеска, 16.3. Ке пишав 2020-та уште. Добро, и подпис на лекар. Следно каде? Следно тука. Аха, добро. Добро утро. Добро утро, повелете. Ова за кај вас е или? Не, за кај мене. Дали имате до сега дарувано крв? Да. Вашата книжка крводарителска? Или ако не ја носите, лично... Еве ја. Благодарам. Повелете. Да. Редовен крводарител на повик. Так, да. Ама со короната, процедурите малку так. Сега во систем да проверат колку што се е дадено, да видат дали може, дали не може, и после одиме на преглед или на земање крв одиме после. После тука ќе провериме на глубина. Добро. Да. А, да. Прв пат почнав да давам крв во средно, кога ми рекоа дека морам да почнам да давам крв, бидејќи имам многу висок хемоглобин. Дали ќе може да добијам вашата лична карта за матичен број? Да. Во ранецот ми е. Ајде. Ама ќе ви го напишам матичниот, дајте ми. Добро, во ред. Да. Ајде, повелете. Еве вака. Еве, повелете. Благодарам. Тоа е заштита на лични податоци, знаете, да не одат. Инаку за малку ќе си го каже в цел наглас. Не дека човек не може да најде себе оваа земја. Тука сум? Да, дали адресата ви е иста? Да, истата е. И работното место, и адресата. Да. Работата е иста. Веќе 9,5 години работата е иста. Добро. Можете сега да седнете. Добро. Може се седнете. Благодарам, здраво. Еве, повелете ова. Тука. Еве, и сестра Лјуме е тука. Не води. Добро утро. Добар ден, добро утро. Како сте? Добро. Како ви оди работата? Значи, гледате, нема гајле, дури во време на пандемија човек да дарува крв. Значи, целиот живот имам проблем со земање крв од прст. За вена нема никаков проблем, али прст тоа... Не ми е страв, многу ми е непријатно. Нема проблем. Ако ви заутека, не сте единствени. Не? А за вена немам гајле, значи нема проблем, али ова со прстот ми е... Добро е? Супер. Одлично. Може да дарувате. Стегнете се тука. Добро, благодарам. Само да запишем овде.
Da, to je to. Dobro. A ovaj? Da. Ovo je so COVID. Če ga odgovorite so da i so ne. Dobro, ajde pišujete vije biljeki mi je fatena. Кажете? Некој време сте патувале некаде? За жал не. За жал не, многу тажно одговарам на овие прашања, добро? Дали сте биле во контакт со некој ваш близок што патувал? Не. За жал, повторно. Дали имате некои од следните симптоми? Покачена температура, кивање, кашлање? Не. Добро. Дали сте имале контакт со лице кои ги имаат овие симптоми? Не. Добро. Име и презиме и подпис тука ќе запишете. Ајде. Вака. А ова е новиот прашалник за короната. Добро. Добро. Еве повелете. Ова е за вас. Фала. Ти ви ги дадат картончињата. Добро. Та на преглед кај доктор. Фала ви. Повелете. Прекрасно. Благодарам. На преглед сега одиме? Сега одиме вамо. Може да влеземе? Се разбира, нема проблем. Ехе, што не виделе и што не слушнале гледачите. Значи, вие сте Јанес Кјубнен, папа Винко. Да, да. Ако сите скрбна група, во систем за 111 дарувања. Да. Сте дарувале от малку подамна, барем тука кај... Па од средно некаде таму, што значи некаде од 2012 година е последна. Па имам и 15-та таму, ама некаде... Добро. А ове во Даре Джангс? Да, имам на акции и слично. Добро. Како што се здравје, то кажете? Добро. Нешто добро. Хронични болести, хронична терапија, температура, не. Овие денови, лекови, антибиотици... Не, не само што немав температура, туку имав и пониска од што треба. Бидејќи сега почесто мерам, нели? Операција, ништо. Од последното дарување, нешто по-сериозно со здравјето... Сипаници. На старост ги пати сипаниците. Кардиолошките губи, градна рука... Не. Мислам, до толку не сум стар се уште. Ајде. Иако здравје не познава граници, ама... Возрастни. Да видиме од сабајле притисокот, а треба да чутам. Одлично, 130-80. Дури и добар, обично ми е низок. Може да дарувате, ги исполнувате условите. Благодарам. Секунда само да. И сега следно таму, така? Да, само да завршам овој административен дел. Гледате толку е, значи буквално 5 минути дали потрошивме. Немам часовник, цел живот гледам на празна рака. И, значи, пополнувате прво прашалник, сега веќе и прашалник во однос на пандемијата, потоа во картотеката да го најдат картончето ваше, ако веќе сте дарувале, ако не сте дарувале, за да се запишат. Потоа ви проверуваат хемоглобин, лекарски преглед и од тука право на столчето за дарување крв. Телесна тежина? Повеќе од што треба. 97 ми се чини. Да. Следно се гледаме на креветот таму за дарување. Останете со нас. Така, Огнен, ти благодарам сега за сега следно и што следува и како да се дарува крв, се со цел да се спаси живот, особено во ова време на пандемија на коронавирусот, почитувани гледачи, нешто подолу во Студио 10. А се годиме со следните содржини. Видовме дел од процедурата што сите крводарители ја поминуваат ако сакаат да даруваат крв на клиниката за трансфузиологија. Меѓутоа, знаете дека дарувањето крв е една од најважните активности и на Црвениот крст. По тој повод, денеска гостинка во нашето студио е секретарката на Обштинската организација на Црвен крст на Обштина Карпош, Маре Кочовска. Господи Кочовска, добар ден, добре дојдовте во студиото на Телевизија 24. Навистина ќе ми биде задоволство и чест да поразговараме како да спасиме човечки живот.
Еве ќе почнем од најновото, најважното може би во ова време. Спомена и колегата Јанески процедурата малку во однос на дарувањето на крв во ова време на пандемија на коронавирус е малку изменета. Како тоа се прави во Црвениот крст? Добар ден до вас и гледачите на ТВ24. Благодарам на поканата и можноста да споделиме еве некои информации интересни за граѓаните, особено во делот на доброволното крводарување. Доброволното крводарување, односно се дарува крв и да се спаси нечи живот, е највисок чин на хуманоста кај луѓето и секако одраз на високо етички и морални вредности. За здравиот човек крводарувањето представува привилегија, но за болниот верувате дека тоа е желба, најпосакувана желба. Во условите кои не затекна елемент цела една година минатата година, околу процедурите за организирање на крводарителските акции и самото спроведување нема одстапки. Значи сето она што го видовме во прилогот, постапката е иста. Можеби имавме потешкоти и мали реорганизации во делот на организирање на крводарителските акции и секако повикување на крводарителите и нивно организирање. Знаете, во период кога имавме ограничување во движењата, кога делот во воспитно-образовните институции воведа онлайн настава, а некои веќе беа и подолго време затворени, ние пристапивме кој ден еден нов модел на мобилизирање на крводарителите, користејќи ја веќе базата на податоци, со тоа што користеја или со телефонски јавувања, со места, утврдување места, локации, каде што за нив би биле најпогодни за да дојдат. И сепак верувајте дека и во изминатата година и покрај толку ограничувања ние успеавме скоро 90% од планираните крвни единици да ги обезбедиме. Одлично. Тоа е голем успех и за нас како обштинска организација, но генерално и на ниво на самата држава. Со оглед на што е пандемија со овој опасен вирус, госпоѓо Кочевска, велите дека 90% од планот сте го исполнили покрај условите. Тоа е добро, но колку луѓето беа исплашени дури за своето здравје? Дали дарувањето крв влијае на здравјето на крводарителот? Зборувам во некоја негативна смисла, може ли да го намали имунитетот, па не дај Боже да се заразиме со коронавирус, или напротив, дарувањето може би е бенефит дури во здравствена смисла за крводарителите? Во секој случај е бенефит. Да се дарува крв воопшто не делува на загрозување на здравјето на крводарителот. Секој здрав човек на возраст од 18 до 65 години може да дарува крв. Во ниједен случај не влијае со состојбата со коронавирусот. Напротив, и веќе прележаните пациенти со COVID-19 се користат, односно се може да даруваат дел од крвните продукти кои, еве, како што знаеме, се користат при лекување на болните од COVID-19. Не треба да се плашат граѓаните воопшто. Така, значи може да ги охрабриме дека почитувајќи ги протоколите, треба да дават крв. Во ред, госпоѓо Кочовска, јас тука ќе направи мала пауза, пак ќе се вратиме на клиниката за трансфузиологија. Колегата Јаневски бара вклучување да видиме што се случува таму во пресрет на меѓународниот ден на крводарителството. Огнен, повели. Искрено, доколку се слушаме, се надевам дека се слушаме. Ти благодарам за вклучувањето. Првиот материјал кој што имавте можност да го видите беше, впрочем, материјал кој сакавме да го прикажеме за како течи подготвителната процедура за крводарувањето. Е сега, за да не губиме време и да не морам да седам овде со иглата вака застанат и да поразговараме со докторката, ќе го почнеме процесот на крводарување, ќе поразговараме со докторката и раководителка на Институтот за трансфузиона медицина, а потоа, додека крвта си тече, вие ќе си разговарате во студиото. Може, Николче, да почнеме процедурата за крводарување. Значи, првично видовте, се пополнува прашалникот, потоа откако ќе се пополни прашалникот, каде што одговарате на едноставни прашања во однос на состојбата која што сега ја имате или нешто што има историјат во изминатата максимум година дена, и потоа пополнувате исто така и прашалник кој што се однесува сега на пандемијата во тој дел. Ајде.
Потоа си одите во картотеката да го најдат картончето ако веќе сте крводарител, а ако не сте за да ве запишат, и оттаму после продолжувате на проверката на хемоглобинот, таму има вака, крвта ја ставаат во една сина течност и таму кажува сината течност, ако не падне долу или ако падне, си има тука процедура која што си одредува за хемоглобинот. После тоа си одите на лекарскиот преглед и потоа ви го запишуваат значи кесето каде што се собира крвта и потоа си седнувате. Инаку да ви кажам, откако дојдовме овде од 9 часот са Бајлево, луѓе има постојано, значи постојано се дарува крв. И некако сега ми пропаднаа прашањата што сакав да ги поставам во однос на раководителката доцент доктор Радица Грубович Растворцева, ама ќе најдеме прашања за муабет секогаш. Сега, значи, во оваа процедура веќе, одиме, ова нема да оди на крупен кадар Никола, бидејќи не сите луѓе се расположени баш за игри од Сабајле, ке реча тебе ги овие со игливе, ставиме мене тука и онака како да ме немаат гледано. Јас, например, тоа стално им велам, многу голем проблем ми е од прст да ми земаат, за вена немам никаков проблем. Да пуштам? Добро. Тече? Тече. Ете, значи, готово. Добри се вените, не се жалам. Одлични се, така и ми рекоја. Значи сега нема пумпање, нема... Добро. И сега си тече крвта и крводарувањето е во тек. Добро, благодарам, Никола. Докторке, сега вие сте ни наред? Витки зима. Да. Да видиме сега во тој дел. А тоа ќе ни објасни докторката зашто се проветите, кога ќе дојде наред. Бидејќи таму им, микрофон имаме дадено на докторката, затоа Никола ништо не го прашуваме, нема да го слушнете. Мене ме фаќаат сите микрофони, нема гајле. Да, и затоа од Сабајле и кога стигнавме, ви кажав, имаше доволно луѓе и овде е супер. Значи, комплетно безбедно човек да се чувствува во целиот тој процес. Добро. Таман сме. Сега ќе ни се придружи и докторката. Значи, целиот овој процес го пренесуваме во живо на Телевизија 24, ние повторно откако ќе завршиме со разговорот, ќе се исклучиме и потоа ќе се вклучиме веќе на крајот на процесот, ќе побараме вклучување. Докторке, добар ден, добро утро, конечно. Добар ден. Како сте? Добро. Ми рековте дека не смеете да седите, бидејќи по протокол мора... Не. Така? Мора добро. Да стоиме покрај донорот. Како ви е целиот изминат период со пандемијата, со ситуацијава, луѓето доаѓаат, крводаруваат ли? Да. Пред се сакам да им се заблагодарам прво на вас кој што веќе скоро 15 пати имате дарувано крв и на сите наши доброволни дарители на крв, на крвни компоненти, пошто имаме метода плазмафереза и тромбофереза која што изведуваме и особено од кога почна пандемијата со ковид имаме значи донори на конвалесцентна плазма. Затоа ќе ве прашам секако за конвалесцентната. Навистина, мислам, беше во цел свет еден тежок период, меѓутоа, како што значи, кажав, многу сум благодарна на нашите хумани луѓе, дарителите, кои што во ниједен момент па не дозволија да се почувствува никој недостаток на крв или на крвни компоненти. Навистина, значи, воопшто немаше во ниту еден период, да речеме, недостаток. И дури бројот на дарители порано многу повеќе земавме крв кога имавме акции надвор од нашиот институт. Меѓутоа, од кога почна пандемијата, луѓето, сакајќи веројатно да покажат својата солидарност, а и бидејќи многу средни училишта, факултети отидоа на онлайн учење, многу работни организации исто така, значи ги почитувајќи ги протоколите, значи беше сменет начинот на секојдневно работење. Значи, многу не излегува во пресрет и во голем број, како што кажавте, веќе и Сабајлево имаше доста дарители. Ние исто така се потрудивме да ги заштитиме нашите дарители и ги следевме протоколите кои што беа значи, наметнати од Европската комисија и од другите регулаторни тела, значи, да се почитува максимално, да се врши дезинфекција, да има дистанца значи, помеѓу дарителите, помеѓу вработените на 2 метра барем. И често прибришување, значи максимално ниво на чистота и на дезинфекција. Значи нема никаква потреба човек да се јавува, да се најавува, може слободно да си дојде како секогаш што си е процедура за да дарува крв. Да, за класичното крводарување, да. Значи ние сме отворени. Так. Не мислам заради пандемијава сега да не имате некој. До петок и сабота, значи сме до 14 часот, исто така имаме место во Скопје во Даре Джамбас. Каде што може да се дарува од 9 до 15 часот
и во нашите регионални служби, понеделници, четвртоци, регионалните центри, исто кај што може секој ден да се дарува крв. Може да се тера и таму процедурата. Да. Кажете ми, дали, бидејќи сега споменавте дека луѓето поради немањето акции се префрлија сега во институтот тука или пак еве и во регионалните центри и слично? Имаме акции, меѓутоа не се како што биле во истата значи, бројка како порано, бидејќи протоколите мора да се почитуваат секаде, значи да не се собираат дарителите одеднаш, да има дистанца, значи да се води сметка за да си се заштити и самиот донор, а и нашиот здравствен персонал. Која крвна група, да речеме, вие секогаш најпотребна? Па знаете како, секогаш се негативните крвни групи се нај, бидејќи само околу 15% луѓе се РХД негативни, така да тие се секој пат и најбарани, пошти најмалце ги има. Така. А во овој процес дали сте во постојана комуникација, значи и со ковид центрите и со слично, иако не верувам дека баш има многу потреба од крводарување, бидејќи тоа најчесто нели во операции се користат и слично. Да. Но во овој процес, еве да речеме, крвта е заменета со плазмата, кога зборуваме за итна потреба сега во ситуација во изминатава година. Да, од кога почна пандемијата, значи особено ние почнавме со земање на конвалесцентна плазма, преферирана метода за дарување плазма фериза, меѓутоа, освен сите други услови и предуслови за стандардно крводарување и за дарители на конвалесцентна плазма, услов е дарителот има изразено добри вени, и не сите доброволни крводарители може значи да даруваат на тој апарат. Важ да се познаваат убаво вените да оценуваат нашите лаборанти, пунктери кои што оценува дали апаратот ќе го поднесе целиот процес, бидејќи тој трае од 30 до 40 минути. И тие што не одговараат за тој вид дарување повторно даруваат, значи полна крв од која што се сепарира значи конвалесцентната плазма. Добро. И на тој начин ние ги обслужуваме усвари сите ковид центри. И можам па да кажам и тука дека имаме солидни залихи, дека не сме биле доведени да во ситуација да никој нема, значи да не може па да добие тоа што му е потребно. Значи за сега се сме во ред што се однесува на залихи и за плазма и за крв и за да, и се надеваме така и дека ќе остане и уште подобро дека ќе биде нели секако. Добро, докторке, да не ве задржуваме, работете си вие слободно. Благодарам вака за краткиот разговор. Поздрав за вас уштинаш, благодарам за сите крводарители, поздрав и за студиото и за вашите гледачи. Благодарам многу. Пријано. Почитувани гледачи, да не ве држиме сега целиот процес додека си тече крводарувањето. Се враќаме кај тебе, Искра, и кај твојата гостинка. Токму со Црвениот крст си разговарате во однос на се ова што е дополнително и поврзано со утрешниот ден на Црвениот крст кај нас. Така што, кога ќе завршиме со крводарување, ќе ми кажат, ќе побарам вклучување. Одлично, Гнен, ви благодарам, се разбира пред се тебе на нашата дежурна екипа, на персоналот на Институтот за трансфузиологија и се разбира на доктор Грубович. Се враќаме, почитувани гледачи, ние назад во студиото. Со госпоѓа Кочевска ќе го продолжиме разговорот, онаму таму каде што Гнен всушност застана. Госпоѓа Кочевска, во вашата општинска организација во Карпош секојдневно дефилират многу луѓе, што волонтери, што луѓе што сакат да помогнат, а не се дел од Црвен крст. Вие како вработени таму, покрај крводарувањето организирате разноразни други акции. Предпоставувам дека луѓето имаат многу прашања, особено еве сега. Вие велите дека плановите се остваруваат, што значи дека луѓето се хумани и сепак сакаат да даруваат крв. Ајде да одговориме на некои од најчестите прашања што ги интересираат луѓето, а баш токму каде што застана Огнен и доктор Грубович. Еве, вие чинам кажавте дека со дарувањето крв здравствено луѓето никако не може да се чувствуваат лошо, односно се чувствуваат напротив добро, имаат бенефиции. Дали е возможно било каква зараза кога се дарува крв? Апсолутно. Не постои никаков ризик за било каква зараза, поготово што сетот кој се употребува при крводарувањето е за една употреба и истиот е стерилен. Не треба се грижат крводарителите воопшто. Така. Колку долго отприлика трае едно крводарување? Ако самиот чин на крводарување не подолго од 5 до 10 до 15 минути, тоа е чинот додека крводарителот е во лежачка состојба и ја дарува својата крв. Многу чисти прашања се од самите крводарители, колкава е количината која ја крводаруваат? Така, токму тоа сега ќе ве прашам. Еве за информација, тоа е 450 милилитри. Што значи тоа вака
ако може да го визуализираме за да не разберат гледачите добро. За просечна тежина на една личност 70 килограми, во телото има 5 литри крв. Значи 450 литри, тоа е скоро 450 милилитри. Милилитри, да. Така, на 5 литри крв. Така. Тоа е незначителна количина. Добро, ме за просечна некоја тежина од 70, телесна тежина од 70 килограми. Так. Чинам дека беше најмногу два пати може човек годишно да даде крв? Па не знаете, со самиот чин на крводарување, течниот дел од крвта, односно плазмата, се регенерира и обновува за рок 24 часа. Имено така, тоа е некое логично следно прашање. Така? Како таа крв се обновува после дарувањето? Зато тоа сепак е прашање кое треба супати на трансфузиолозите. Оној вториот дел, значи, се обновува 2 до 3 недели и повеќе, затоа е дадено тоа растојање меѓу две крводарувања од 3 до 4 месеци, односно 3 месеци за машката популација и 4 месеци за женската популација. Так. Во секој случај крвта се обновува, тоа мора да го... Да, е се како да. Се разбира. Луѓето често може би и сакат да дадат крв, меѓутоа еве пак сите овие прашања што ги споменавме и одговорите ваши и на докторката трансфузиологија, луѓето се плашат што после. Дали ќе можат секојдневните активности да ги извршуваат? Дали ќе може би во овој стресен начин на живот да продолжат со таа интензивна работа, интензивни ангажмани и така натака? Така. По секое крводарување, крводарителите скоро да не чувствуваат никакви промени. Доколку почувствуваат некаква мачнота е од таа поминува, значи има зависни индивидуално, но сепак се препорачува оние крводарители кои работат физички потешка работа или подолго трајна, во наредните 2 дена да повнимаваат малце на околу својата својот ангажман и секако да пијат многу течност, тоа е многу важен. Тоа е совет и секогаш течност, така, течност и течност. Така. Човек може без храна, ма без вода, веројатно. Не може. Дори некои крводарители се чувствуваат и многу подобро после чинот на крводарување. Господјо Кочевска, која се подготвува за оваа емисија, иако веројатно сите мислиме дека знаеме се за Црвениот крст, секој од нас на било кој начин се соочил или бил дел од Црвениот крст во животов, но видов дека освен дарување крв, онака како што ние го знаеме и го практикуваме, постои и други видови на дарувања. Што значи тоа и како се прави? Да, редовните крводарувања, ова што го гледавме ли на прилогот, такви акции, освен во институтот, секој крводарител може крв да дарува и на акции кои се организираат во обштинските организации на Црвениот крст. Такви се 33 во Македонија, од кои 5 во градот Скопје. На вашето прашање, како да даруваат? Кои се тие други видови дарувања? Што е значи класичниот начин на дарување крв? Ага. Постои друг вид на дарување крв, каде што од крвта се користат само продуктите, но тоа се изведува само во Институтот за трансфузионна медицина, каде крводарителот се преклучува на посебна машина сепаратор, каде што се издвојува оној дел кој е потребен од крвта за да се користи во лекувањето, дека другиот дел од крвта се враќа на самиот крводарител. Дали тоа значи ова повикот и апел од сега на здравствените власти за дарување на крвна плазма на тие што прележале ковид за да спасат други живот заболен од корона? Тоа е тоа? Тоа е еден од начините како да се издвој потребниот дел од крвта. И тоа е, се разбира се, со заштита, со протоколи, нема несакани ефекти по крводарувачот, а сепак може да спаси живот. Така е, поради тоа што тоа е посебен начин на крводарување по наводници, сепак тоа потребни се посебни услови, посебни машини, посебен надзор, посебно знаење, тоа се изведува само во Институтот на трансфузионна медицина. Така, и уште кога зборуваме за овие практични работи, господи Кочевска, кажете ми, чувме од вклучувањето на колегата Јанески, каква е процедурата, што човек пред треба да направи, предходно, за да може да дарува крв, се разбира со одобрениот доктор, но дали има некои предходно услови што треба да се исполнат, еве да речеме, еден месец да јадете само здрава храна или само зеленчук, или не знам како, веќе некоја подготовка, ако сака човек да дарува крв? Знаете што, генерално здравата исхрана е препорачлива
кај сите луѓе, независно 365 дена во годината. Така, независно дали е крводарител или не. Во оној дел што е потребно претходно, не се потребни никакви, само треба добра желба, верувајте, и да се одвои половина час од своето слободно време. Самиот начин на крводарување, место така да што може да се дарува крв, веќе рековме тоа Институтот за трансфузиона медицина и акциите кои се спроведуваат во општинските организации. И потребно е, значи, крводарителот да биде на возраст од 18 до 65 години. Простапката е иста како и што гледавме на во институтот, пополнува анкетен прашалник кој се однесува во главно на прашања за животните навики, здравствената состојба на потенцијалниот крводарител. Потоа следи испитување на нивото на хемоглобина, тоа што да го видовме, да, со боцкање, да, тоа не е болка никаква. Следи преглед здравствен од лекар кој мери крвен притисок, секако работата на срцето, и доколку докторот утврди дека се исполнети сите услови, нема никакви пречки, се пристапува кон чинот на дарување на крв, кој трае, нели рековме, од 5 до 10, 15 минути. Зборуваме, впрочем, Црвен крст не е само место каде што се крводарува и се спасува животи, тоа е една светска, универзална хуманитарна организација. Пред да зборуваме, не джабе ги спомнав и волонтерите што работат во рамките на Црвениот крст, меѓутоа, пред да вклучиме нашата следна гостинка, а пред да ги видиме рекламите, ве молам само кажете ми, вие неодамна отворивте Центар за прва помош во Скопје. Зашто станува збор, ве молам, накусо, и дали тоа може би ќе се проширува и низ цела Македонија? Значи, првата помош како дејност е препознатлива дејност на Црвениот крст и може со гордост да кажеме дека Црвениот крст е лидер во активностите за едукација на и на кадри и на населението за укажување за прва помош. Во декември минатата година беше донесен законот за измени и дополнување на законот за безбедност во сообраќај, каде Црвениот крст е единствена организација која треба да спроведи обука на кандидати за возачи, и во контекст на тоа, она што порано го работевме по општински организации, оваа решивме овој пат да направиме еден центар кој е концентрирана форма на едукација, каде што сите идни возачи ќе можат да се оспособат за укажување на прва помош на повредени лица во сообраќајни незгоди. Сега Црвениот крст се труди и покрај овие обуки за идни возачи да изврши широка едукација на населението, затоа што, верувате, тоа е многу важен сегмент во животот. Сите ние во одредена ситуација сме се нашле кога треба да укажеме прва помош, а не секогаш времето е битниот фактор, не да се санираат сериозни повреди, него и да се спаси човечки живот. Така. Да. Повелите само, ако може, ајде да завршите мислата. Само на информација, центарот се наоѓа веднаш до седиштето на Црвениот крст на град Скопје, Даре Джамбас, на булеварот 11 октомври. Тој располага со 5 предавални, каде што може на дневна основа да се обучат околу 120 слушатели, односно кандидати за возачи. Ангажирани се 27 едуцирани, сертифицирани по европски стандарди предавачи по прва помош лекари и 18 демонстратори кои се грижат за практичниот дел од наставата. И секако, освен ова, во овој центар се спроведуваат и обуки за ракувачи, управувачи на пловни објекти и за работни организации, односно за лица, представници од работни организации кои се грижат во делот за безбедност и заштита при работа. Борет, ќе зборуваме и за хуманитарците, за волонтерите. Почитувани гледачи, ќе направиме куса пауза за реклами и се враќаме со нашата следна гостинка. Се враќаме назад на нашата тема, почитувани гледачи. Утре е 17 март, меѓународен ден на крводарувањето и ден кога е формиран Црвениот крст на Република Македонија. И додека ја очекуваме нашата втора гостинка Марија Стојкова, волонтерка во Црвениот крст, дел од младинската организација Госпоѓо Кочевска на Црвен крст. Така, ќе ни објасните токму затоа, не џабе ги спомна волонтерите.
Ве молам само пред да го продолжиме разговорот за волонтерството, јас ке го гледам на линија нашиот колега Огнен Јанески. Огнен, имаме нешто повторно во врска со процедурата на крводарување, да ни објасниш па повели. Така, Искра, јас те слушам одлично, многу се радувам што додуша и ве гледаме тука, имаме и превју во тој дел. Поздрав до гостинката, завршивме работа многу брзо и морам да признаам дека во целиот овој процес, само што го завршивме разговорот со докторката Радица, веднаш заврши и крводарувањето. Толку беше брзо. Еден разговор и заврши. Впрочем, и затоа и не побара вклучување веднаш, бидејќи само што се исклучивме. Значи, ова е последната станица што ја имате кога ќе дојдете да направите процес на крводарување. Откако ќе полежите малку 5 до 10 минути, штом ќе заврши крводарувањето, вие, впрочем, доаѓате во оваа посебна просторија за крводалитери, каде што ви даваат пијалак и нешто да се поткасне, за да може, има и аквариум со риби, многу смирувачки делува, за да може, впрочем, малку да се вратите со силата, ако случајно, да речеме, сте се чувствувале неубаво на почетокот, и потоа да си продолжите со денот. Искра, толку од вклучувањата, ако имаш некое прашање, повели во текот на целиот овој процес. Јас мислам дека ќе трае многу подолго, но излезе дека ќе биде многу побрзо. Така, Искра... додека сте на линија, само вие и дежурната екипа Ајде. Се разбира. Само кажи ми како се чувствуваш, бидејќи разговаравме ние за стравовите на луѓето кои сака да даруваат, но ете има некои разноразни причини поради кои што и не се одлучува да даруваат. Како се чувствуваш веднаш по дарувањето? Гледам, весел си, полетен, дури ги извршваш своите работни задачи веднаш. Да. Значи, во делот на чувството, јас морам да ти кажам дека ми е супер. Да речеме, стравовите кои што ги имаат луѓето, мене ми се сосема разбирливи поради вклучеността на игла во целата оваа приказна, но тоа, верувајте ми, со овие тимови, бидејќи ова мене не ми е прв пат, туку години наназад со разни луѓе и од трансфузиологија, и од Црвениот крст и слично, сум имал можност во делот со иглата да имам искуства и морам да ви признаам дека никогаш, ама никогаш до сега не ми се случило да си заминам дури со модрица на раката, така што стравовите мора да се пребродат само доколку се соочите со нив. Односно, ако сакате да дарувате крв, а ви е страв, дојдете. Има овде еден тон прекрасни луѓе што ќе ви помогнат многу и ќе ви објаснат како да го надминете стравот. На крајот на краиштата, ако на крајот повторно ви е страв, не давајте. Ама чисто запознајте го процесот. Ќе ве упатат тука на Институтот за трансфузиона медицина луѓето се што треба да се знае. Огнен, ти благодарам за вклучувањето, се разбира, поздрави до нашата дежурна екипа, нашите колеги Зорана Анастасовски и Никола Велковски. Се гледаме во телевизија 24 нешто подоцна. Ние ќе го продолжиме разговорот таму каде што застанавме. Господи Кочовска, еве токму колку трае еден процес на крводарување, веќе на линија имаме вашата колешка, волонтерка од младинската организација на Црвен крст. Госпоѓа Марија Стојкова. Марија, се надевам дека се гледаме и се слушаме. Добро утро, добар ден. Поздрав од студиото на телевизија 24. Добро утро, добар ден и од мене. Се надевам дека добро ме слушате. Дозволете да ве поздравам вас, вашите гледачи и нашиот секретар во вашето студио. Благодарам, Марија. Зошто ве вклучуваме вас денеска? Бидејќи во ова време, не време, навјасани од разноразни проблеми, начин на живот, коронавирус, пандемијата и така натаму, се помалку слушаме за млади луѓе кои се не само што работат обштествена корисна активност, туку се и волонтери, или што би се превело по народски кажано, работите без пари во Црвениот крст, само од желба да помагате. Токму затоа денеска сте наша гостинка. Кажете ми на кој начин се организирани младите во Црвениот крст и се разбира повеќе ќе разговараме за проектот Хуман, кој што е всушност ваше чедо, ваше дело на младите членови на Црвен крст. Младите во Обштинската организација на Црвен крст Карпош, како и во обштинските организации во нашата држава, се организирани во форма на клуб на млади, значи во форма на клубови, и во клубот може да се вклучат
и да се да бидат организирани да волонтираат на активности за кои они имаат желба и афинитет. Во моментот клубот на млади на Црвен крст Карпаш има 50 активни волонтери кои морам да признаам дека се навистина активни и директно вклучени во многу области во рамките на Црвениот крст. Тие се вклучени, вие кажавте дека денеска е редкост да се волонтира, но ние бидејќи се дружиме и се движиме во вакви кругови, многу често гледаме млади и кои сакаат да волонтираат и кои уживаат во волонтирањето, а воедно ќе напоменам дека волонтирањето само по себе има и многобројни придобивки, како што се стекнување на нови знаења, нови вештини, нови навики, познанства, искуства, а сето тоа е незаменливо. Марија, токму во таа насока ќе ве прашам, велите дека има млади што сакаат да се вклучат. Тогаш, како да се вклучат и дали знаете што е причината, зошто уште до сега не се дел од некоја хуманитарна организација како што е Црвениот крст? Предпоставувам дека може би неинформираноста, вклученоста во некои други пропратни активности и волонтирањето некако може би си го приоритизираат на некој пониско ниво. Меѓутоа, младите, доколку сакаат да волонтираат во Црвениот крст, Црвениот крст и клубовите на млади општо од целата земја се и така многу активни на социјалните мрежи, како на Инстаграм, така и на Фейсбук како социјални мрежи. Клубот на млади на Црвен крст Карпаш има своја Фейсбук страна која се нарекува Клуб на млади Црвен крст Карпаш. Исто така има и свој Инстаграм профил, така да сите оние млади кои сакаат и би сакале да се вклучат во активностите во кои ги реализира Црвениот крст, а тоа се многобројни активности. Еве сега ги повикувам слободно да не контактираат, да ни пишат, младите ќе ги контактираат и ќе им дадат точни информации каде и како би можеле да се вклучат. Исто така би можеле да додат и во нашите просторија на улица Орце Никола, веднаш до Центарот за странски јазици во Црвен крст. А тука во оваа прилика би сакала и да издвојам активности дел кои ги реализираа младите во изминатиот период, особено согласно ковид пандемијата, бидејќи како сите што ги како што пандемијата даде многобројни предизвици за сите, така и за нас како волонтери. Ни даде да бројни предизвици, меѓутоа младите, иако на возраст од 13-14 години па до 25-6, тие беа активно, неуморно, одговорно, истрајно и со голема љубов и моќна енергија беа вклучени во активностите за справување на ковид пандемијата, тие беа вклучени во дежурната телефонска линија која ја имавме, беа вклучени во дистрибуција на хуманитарните пакети, како и директна посета на населението со цел обезбедување на продукти и инсулинска терапија на граѓаните на кои им е потребна. Исто така, во ова време, не време, како што и вие рековте, и едукациите кои ги реализираме во училиштата и меѓу волонтерите, овој пат младите ги организира онлайн со цел да се зачува целиот тој процес и да и согласно пандемијата посекако да трае и да се спроведува. Исто така особено значено, освен што ќе го спомнам и проектот Хуманко, е тоа што младите по изминатите години имаа можност да реализираат мали мини проекти да помогнат на оние на кои им е најмногу потребно преку програмата за промоција на хумани вредности, позната како ПХВ. Меѓутоа, оваа година Црвениот крст на град Скопје ја прилагоди оваа програма ПХВ и нашите младинци од Црвен крст Карпаш, од клубот на млади, се активно вклучени во онлайн едукациите кои се од едукативен карактер и се во рамките на оваа програма ПХВ. Естега исто така, е тука и проектот Хуманко. Да, Марија, ќе разговарам и за проектот Хуманко. Убаво е да се слушнат вакви вести, убаво е да се слушне кога социјалните мрежи се користат за нешто паметно, за нешто корисно, за обштествено корисна активност. Ќе ја замолам јас режијата, Марија, нека остане на линија. Госпоѓо Кочевска, веројатно имате вие со што да се гордеете во општинската организација. Ќе поразговараме за волонтерите, само да го завршиме разговорот со Марија, која имаме Марија се уште на линија. Марија, дали се слушаме? Да, го заокружиме овој разговор со вас и со младите волонтери на Црвениот крст од општина Карпош. Ве молам, кажете ми, како што кажав, Хуманко е ваш проект, ваше чедо, ваше милениче, како да го наречеме, за што точно станува збор? Хуманко е проект кој се реализира повеќе од 10 години, го реализира група на волонтери и за голема среќа волонтерите се менуваат и цело време доаѓаат нови, работат на помош на социализација и едукативниот процес кај деца од социјално загрозени семејства, акцентот е ставен повеќе на деца и лица со попреченост, деца од еднородителски семејства и деца со потешкоти во учењето. Активностите за социализација во изминатите години ги реализиравме преку многобројни прошетки, излети, патувања, повеќедневни патувања, летни кампови. Сега согласно пандемијата на
онлайн преку Zoom платформата реализираме забавни активности еднаш неделно преку кои се дружиме, се забавуваме со нашата целна група. Додека едукативните активности во соработка со наш педагог кој во рамките на проектот вклучен, волонтерите реализираат едукативни часови кои ги подготвуваат со предходни консултации и на тој начин им помагаат за подобар успех во училиште, а оние кои не се вклучени во редовниот образовен процес да се стекнат со повеќе знаење понатака ким се потребни во животот. Марија, ти благодарам што беше дел од денешното студио 10. Велам, убаво е да се слушнат вакви вести од млади луѓе. Реков госпоѓа Кочевска, се надевам Марија ќе имаме прилика и следен пат да се видиме за сите информации, за сите општо корисни работи што ги работат младите. Телевизија 24 е секогаш отворена за вас, се разбира. Госпоѓа Кочевска, реков, веројатно сте горди како секретар на општинската организација да имате вакви луѓе. Кажете ми на кој начин функционира волонтерството во рамките на Црвениот крст и како луѓето да се вклучат? Што значи тоа волонтерство? Што треба да прават луѓето? Така, волонтерството и волонтерскиот дух е всушност суштината на работата на самата организација. Тоа е основачкиот принцип на организацијата. Секако ние преку волонтерите ние ни се возможува и директна поврзаност со самата заедница во која делуваме. Значи, волонтерството се базира на доброволна основа, тоа е отворено за сите, секако дека не е поттикнато од било каква мотивација за некаква материјална или финансиска надоместување. Тоа да сме јасни од старт. Да, тоа се хумани луѓе, ги имаме од сите возрасти. Онака како што е поставен организацијски Црвениот крст, преку своји основни организации, во работни организации, по место на живење, во воспитно-образовните институции, приватните компании, Црвениот крст е присутен. Секој кој е заинтересиран, кој сака своето слободно време да го вложи во овие хуманитарни цели, може да се приклучи кон Црвениот крст. Тоа е отворено за сите. Црвениот крст не прави никаква дискриминација, нити расна, нити полова, така да... Тоа е едно од универзалните правила, така, вклучува Црвениот крст, така, тоа е принципите по кои се води Црвениот крст. И од тие причини, еве, јас ги повикувам сите хумани луѓе, во било која канцеларија на Црвениот крст, низ градовите, низ Македонија, тука во Скопје, може слободно се обрати, да ги посети нашите веб страни, да добија соодветни информации за нивната желба за ангажман за Црвениот крст. И за да го заокружим овој разговор, госпоѓо Кочевска, во пресрет на утрешниот Меѓународен ден на крводарителството, не само што е Меѓународен ден на крводарувањето, туку утре е јубилејчина, или колку години ќе ни кажете, од формирањето на Црвениот крст на Македонија. Како ќе го одбележите, што ќе правите утре, дали и утре луѓето ќе може да даруваат крв? 17. март е ден кога Црвениот крст слави два значени настани. Тоа е, како што веќе до сега разговаравме, денот на крводарителството во Република Македонија и секако денот на основањето на Црвениот крст. Минатата година славевме 75 години од своето постоење. Аха, минатата година беше јубилејот. До нештата, да. Секоја година повеќе. Така, но нештата бевме принудени тоа да го направиме поскромно. Еве, значи, ова е 76-та година. Иницијативата за формирање на Црвениот крст е поднесена уште 44-та година на второто заседание на АСНОМ. Веќе наредната година е формиран Црвениот крст на Македонија и секако тој е признат и од Меѓународниот комитет на Црвениот крст и е 169-та членка на Меѓународното движење Црвениот крст и Црвената полумесечина. И само кажете ми годинава, веројатно, пак поради ситуацијата ќе биде нешто поинако од вообичаениот начин? Секако, да, ние секако нема да го изоставиме овој ден и ден со своја активност да не го одбележиме, но тоа ќе биде поскромни во рамките на оно што ни го дозволуваат ограничувањата во смисла на протоколите за заштита од COVID-19. Еве уште една информација, утре е нели денот на крводарителството. Во Црвениот крст Карпар се организира традиционална крводарителска акција. Уште една акција се организира и во дневниот центар за дарување крв во Дара Джамбас, па ги повикувам сите хумани граѓани да пристапат и да даруваат својата крв. Како ќе се одвива само практично да кажеме со оглед на корона кризата, рековте во општинската организација, така, на Црвен крст и во дневниот центар за дарување крв, сместен, лоциран во просторите на Дара Джамбас. Да. Ве молам само да објасниме процедурата, како ќе оди тоа, како луѓето да дојдат, како да се пријават, ќе има ли прегледи на, по принципот на
Овој што го видовме утрово на клиниката за трансфузиолога? Се оно што го погледавме денеска се практикува, доследно се практикува и на акциите кои се организирани надвор од трансфузија. Значи пристапува крводарителот, го пополнува прашалникот, се прават со одветните контроли, се пристапува кон дарување на крв. Така, секој заинтересиран, споменавме, на директно во просториите на Црвениот крст. Да, на општинската организација Карпош, на веб страниците. Да, веб страната. Мари објасни за Facebook страниците. Така, значи може да не на младите, да ве контактираат, барем сега имаме милион начини. Има, за секако. Контакт, оно значи, што сака веројатно да биде хуман, да помогне, така. Да придонесе, ќе најде начин како така. Да го направи тоа. Имаме и стручна служба и голем број на волонтери кои во секој момент ќе одговорат на сите прашања. Ви благодарам, госпоѓо Кочевска, навистина беше задоволство да се зборува на една универзална тема за една организација која има универзални човекови принципи, која што не познава буквално ни една граница, освен хуманоста, која што може да биде дури похумана и по далекусежна и дури од небото. Ви благодарам што бевте гостинка во Студио 10 за се што е општо корисно и универзално како човеково право. Телевизија 24 секогаш ќе биде отворена да сподели информации. Ви благодарам уште еднаш за гостувањето. Почитувани гледачи, тоа беше госпоѓа Маре Кочовска, секретарка на општинската организација на Црвениот крст на општина Карпош.